Бруто домашниот производ во првиот квартал годинава порасна 4,1%. Невработеноста падна на 17,8%. Премиерот најави ке растат и пензиите. Добрите вести за граѓаните доаѓаат во серија, рече Заев. Според него, добрите владини политики даваат резултати. Утринава тој прв објави дека економијата порасна 4,1% уште пред официјално бројките да ги објави Државниот завод за статистика. Рече дека се јавил да праша за да може да им соопшти на пензионерите дека со таков раст може да очекуваат и повисоки пензии. Задоволство ми е денеска да соопштам дека растот на бруто домашниот производ во првиот квартал изнесува 4,1%, што е највисокиот квартален износ во последните две години. Математички прецизно има разлика. Разликата од пред две години е 4,1%. Очекуваме разликата да се зголемува, зашто во вториот квартал стапката на раст на бруто домашниот производ во 2017 година беше минус 1,8%. Падот на невработеноста на досега најниско ниво од 17,8% за премиерот е доказ дека владините мерки даваат резултати. Во бројки, во однос на последниот квартал лани, во првите три месеци од годинава биле вработени 17.600 лица, додека пак за две години, од кога дошла на власт, има речиси 50.000 нововработени. За вице-премиерот Ангјушев пак денес е убав сончев ден и убави бројки за сите кои гледаат само црнила. Тој посочи дека требаше време, но веќе се гледаат резултатите. Многу е добро што сите гранки кои што практично го крираат бруто домашниот производ бележат раст. И градежништвото со 7%, и земјоделието 13,6%, и индустријата над 3,5%, но она што е најважно, бруто инвестициите во државата во првиот квартал во споредба со првиот квартал 18-та година, значи бележат 9,9% раст. Тоа значи дека имаме веќе инвестиции и дека инвеститорите, како домашни, така странски, значи сериозно инвестираат. Заев со порака и до бизнисмените. Мора се прекршиме, да ослободиме малку душата и од профитот да споделиме со работниците. Така ќе расте вработливоста, така ќе растат и платите. И тоа е фер шанса за сите. И за експертите бројките се оптимистички. Според Finance Think, тие се првите постабилни знаци кои може да доведат и до надфрлање на проектираниот раст на економијата за годинава.